Заврши Евровизија. Македонија секако дека не победи. А зошто? Па затоа што дефинитивно по не знам кој пат испраќаме погрешен претставник. А вистинските се тука околу нас, само треба некој да ги препознае. Македонско чедо, гордо весело, македонско чедо, гордо весело. Ао, на оваа прекрасна снимка може да се види како некоја жена му пее песна на експремиерот НГ под неговиот балкон. Како што дознаваме од извори блиски до МОП, Никола не успеел да ја слушне оваа песна затоа што жената ја промашила локацијата. Па така е закажан репризен концерт пред Основен суд 1, каде што најчесто може да се види господинот Груевски. Македонско чедо, гордо весело. И кога сме кај музиката, уште едно тонско парче деновиве во македонскиот етер докажа дека сите среќни панкери личат еден на друг, а секој несреќен панкер е несреќен на свој начин. Затоа сум.